Полицијата казни 18 возачи кои на мразот и лизгавите патишта дополнително зад воланот седнале пијани. Вкупно, во полициската акција за алкоконтрола дувале 147 возачи, а тестот не го поминале само 18. Од извршената контрола на 147 возачи, кај 18 е утврдено присуство на алкохол. Овие возачи се исклучени од сообраќај, времено им се одземени возачките дозволи и издадени им се мандатни платни налози. Освен за пијани возачи, казни ќе се пишуваат и за непочитување на сообраќајните правила и прописи. Секторот за внатрешни работи Штип и понатаму ќе продолжи со засилени акциски контроли со цел откривање, спречување, но и санкционирање на овој и на останатите видови на прекршоци, како што се брзина на движење, неправилно престигнување, непрописно престројување, прекршоци кои што придонесуваат за случување на сообраќајни незгоди со потешки последици. Наброените прекршоци се најчести причини за сообраќајните несреќи со тешки последици и за многу повредени и загинати. Оттука, апелите за внимателност и почитување на сообраќајните правила и прописи треба да се сватат крајно сериозно.